9 април е 99-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 266 дена. 1492 година почина Лоренцо де Медичи, владетел на Фиренца во времето на Ренесансата од династија Медичи. Тој бил син на Пиеро ди Козимо де Медичи и Лукреција Торнабони. 1873 година, од Солун во Велес пристигна првиот воз. Поради тоа 9 април е прогласен за Ден на македонските железници. 1909 година. Турски офицери на импровизираното игралиште на полјанката зад некогашната учителска школа во населбата Исла Хане во Скопје го одиграа првиот натпревар меѓу себе. Овој датум е прогласен за Ден на македонскиот фудбал. 1933 година е роден Тихо Најдовски, македонски поет, еден од основачите и долгогодишен управник на меѓународната книжевна манифестација Рацинови средби во Велес. Негови најпознати дела се Меѓа, Мерка за немирот, Превалец и многу други дела. Роден е во Велес во 1933 година. 1997 година почина Стево Теодосиевски, познат македонски естраден уметник, музички педагог и хуманист.